Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви претставува. Драги наши ѕвезди, добре дојдовте во уште едно издание на магазинот, посветен на светските ѕвезди и секако светската мода. Во наредните неколку минути слушнете што е најново поврзано со нив. Неочекуван потег на реномираната уредничка, имено Ана Винтур, го прифати предизвикот и се полеа со кофа вода. Позната по своето ладно држење, главната уредничка на американскиот Vogue одговори на предизвикот на нејзината ќерка да учествува во хуманитарната акција за подигнување на свеста за АЛС болеста. Според правилата, учесникот мора да каже чиј предизвик прифаќа и кого нареден го номинира. Ана ги номинираше Роџер Федерер и Доминик Вест. Видеото го погледнаа повеќе луѓе на социјалните мрежи. Се доделија и MTV музичките награди. Погледнете кој сѐ ги доби истите. Иако оваа година таа не се појави на доделувањето, видеото на Мајли Сајрус за Wrecking Ball беше прогласено за најдобро. Ѕвезда на вечерта беше Бионсе, која освои најмногу награди. На доделувањето пеачката доби поддршка од сопругот Джеј-Зи и ќеркичката Блу Ајви, кои на бината ја врачија наградата. Майкл Џексон видео, Vanguard Award. Својата сопруга, популарниот рапер, ја нарече најголемата жива музичарка, а Бионсе на тоа не можеше да ги задржи солзите. Пред да биде наградена, таа приреди вистинско шоу од 20 минути. Организаторите на доделувањето на MTV наградите не можеа да ја игнорираат трагичната загуба на големиот актер Робин Вилиамс, па пуштија видео во кое се присетија на неговите најзначајни улоги. За најдобро рок видео, наградата ја понесе Лорде за песната Royals, за најдобро женско видео Кейти Пери за Dark Horse, додека за најдобро поп видео наградата ја добија Ариана Гранде и Иги Азалеа за песната Problem. Белата чипка императив за летната сезона. Погледнете неколку познати модни блогерки и манекенки кои што обожаваат да носат бели чипкани фустани. Ова лето најтренди боја број еден е белата, а доказ за тоа се и модните комбинации на модните блогерки и бројните едиторијали со облека во бело. И ова лето на сцена доминираат парчињата облека од чипка во бела боја. Австралијанката Џесика Честејн се одлучи за чипкаст бел комбинезон, под кој носеше костим за капење во црна боја, а како аксесоари бели сандали и шарена ташна. Гала Гонзалес се одлучи за бел чипкаст фустан на селф-портрет, Шанел бој ташна и винтеж Ray-Ban наочари. Шина Парк носеше краток чипкаст фустан на брендот Асос, црни хантер чизми и ташна со рези. Содржа и 66-то издание на Еми наградите. Погледнете кој што носеше на црвениот тепих. Драги наши, тоа беше сѐ за денешното издание на Ѕвезди. Многу повеќе содржини во наредното. До тогаш, дружете се со програмата на ТВ Тера. Чао!